стравотна трагедија на московскиот аеродром Шереметьево. Авион на Аерофлот бил принуден итно да се обиде да слета набргу по полетувањето. Леталото било зафатено со оган, а во хаотичните сцени кои следувале, животот го загубиле најмалку 41 лице, додека 37 луѓе успеале да преживеат. На драматичните видеоснимки се гледа како патниците се обидуваат да се спасат, бегајќи преку излезите за итни случаи во опожарениот авион. Информациите околу причините поради кои пилотот бил принуден да се обиде итно да слета на Шереметьево се различни. Според делот преживеаните патници, авионот бил погоден од грмотевици, но Аерофлот соопшти дека причината се технички проблеми при летот. Помеѓу загинатите има и две деца. На борту самолета находилось 73 пассажира и 5 членов экипажа. В настоящее время 28 пассажиров находятся в терминале аэропорта. С ними, как я уже сказала, работают следователи и психологи. 5 человек доставлены в медицинские учреждения. Из 78 человек, находившихся на борту самолета, 37 выживших. Из них 33 пассажира и 4 члена экипажа. Авионот слетал полн со гориво, затоа што екипажот изгубил контакт со контролата на летање и пилотот одлучил дека е премногу опасно да го исфрли горивото над Москва, соопшти агенцијата Интерфакс. Рускиот премиер Дмитри Медведев наредил формирање специјален комитет кој треба да ги открие причините за трагичниот настан. Авионот Сухој Суперджет 100 полетал околу 18 часот по локално време, а негова крајна дестинација бил градот Мурманск. Екипажот испратил аларм дека во лошите временски услови се случиле технички проблеми при летот, а во текот на слетувањето, моторите на леталото биле зафатени со оган кој набргу се проширил под трупот на авионот. Според рускиот национален авиопревозник Аерофлот, екипажот ги презел сите необходни мерки за да бидат спасени животите на патниците. Локалните медиуми пренесуваат и изјави од патниците кои тврдат дека е вистинско чудо како некој воопшто успел да преживее.